Добро вечер. Ова е дневникот на Телевизија Плюс. Останете со нас. Прием кај градоначалникот Димитриевски. Поранешните председатели на Советот на прием кај Мургашанска. АВРМ додели сертификати за завршени курсеви. Поранешни градоначалници, представници на Сојузот на борците, Армијата на Република Македонија, СВР Куманово и командирот на Територијалната противпожарна единица Дијан Илиевски, денеска беа на прием кај градоначалникот Максим Димитриевски. Ова е традиционална средба со градоначалникот по повод празникот на градот 11 ноември. Во пресрет на денот на ослободувањето на Куманово, градоначалникот Максим Димитриевски денеска организираше прием во општината на поранешни градоначалници, представници на општинската организација на Сојузот на борци, АРМ, полицијата, територијалната противпожарна единица Куманово. Во своето обраќање пред присутните, градоначалникот Димитриевски потенцираше дека токму највозрасните меѓу нив денеска во далечната 1944-45 година создале услови за градење на држава. Македонскиот народ и граѓаните кои што живеат на овие простори на Република Македонија успеа во тоа се справија со најголемото зло на 20-тиот век, се бореа против фашизмот и заслужено добија своја држава. Денеска имаме Република Македонија, а во склоп на таа Република Македонија го имаме и нашиот град, т.е. нашата општина, општина Куманово. Преземаме обврската таму кај што отпочнавте вие, а продолжија тие кои што беа помлади од вас. Денеска ние кои што ги преземаме одговорно да ги вршиме сите овие функции и институции кои што ги представуваме денеска, да продолжиме во континуитет, да се заложиме, да создадеме што поголеми и подобри услови за живот на идните генерации во нашата општина, во нашиот град. Општина Куманово е најголемата општина во Република Македонија со голем број на граѓани со сериозни проблеми, но и со сериозни предизвици, рече Димитриевски. Предизвиците кои што стојат пред нас, ќе ги решаваме заедно да создадеме поубави услови за живот за сите. Она што сите нас не краси, тоа е нашата различност, бидејќи во нашата општина има представени 8 етнички заедници и трендот продолжува. Сите тие етнички заедници ги негуваат своите животни принципи, ја негуваат својата животна традиција и во рамките на взаемното разбирање ќе продолжиме во духот на нашите предци да градиме едно убаво и поуспешно Куманово. Целта, како што рече градоначалникот, е еден ден Куманово да биде дел од големото европско семејство, односно Република Македонија да стане полноправна членка на Евроатлантската алијанса. Поранешните председатели на Советот на Општина Куманово денеска остварија средба со актуелната председателка Тина Мургашанска во пресрет на утрешниот празник, ден на ослободување на градот. На средбата присуствува само двајца, Бранко Арсовски и Максим Димитриевски, додека иако поканети, Александар Арсиќ, Виктор Цветковски, Зоран Петрушевски и Владо Митевски не присуствуваа. Средба со поранешните председатели на Советот на Општина Куманово, денеска во пресрет на утрешниот празник на градот, одржа и актуелниот председател Тина Мургашанска. Таа имаше чест да ги пречека еден од првите председатели на Советот, Бранко Арсовски, но и предпоследниот, кој сега ја извршува функцијата градоначалник на Општина Куманово, Максим Димитриевски. Се надевам дека средбата ќе биде особено корисна за мене како новоизбрана председателка на Советот на Општина Куманово за споделување на искуства, за пренесување на корисни знаења и препораки од поискусните колеги од поранешните председатели на Совет, како да бидам успешна во улогата прва меѓу еднаквите и Советот на Општина Куманово на вистина да биде, како што вчера спомнав, локален дом на демократијата и место на борба на подобри и покреативни, покорисни идеи на градот, а не на политички пресметнувања. Градоначалникот мора да го слуша Советот, а Советот не мора да го слуша градоначалникот, рече на средбата поранешниот председател Бранко Арсовски, кој вели дека Советот мора да биде почитуван и од градоначалникот, и од граѓаните, но и од вработените во институциите. Мора да има сериозна комуникација и координација меѓу градоначалникот, председателот на Советот и советниците во Советот на Општина Куманово. Тоа е моја една препорука до новиот председател, треба да си го почитува,
да ги почитува сите советници, да бидат еднакви, да не кажам пред законот. Меѓутоа, во сите дебати да значи едно исто, што значи дека не треба да дава никаква предност на позицијата или опозиција. Не, да го почитува советникот кој е во советот на Општина Куманово. Иако предходно ги повика на средба поранешните градоначалници, сега беше гостин како поранешен председател на Советот. Максим Димитриевски вели дека ќе даде максимална можност во законските рамки Советот да ги представува граѓаните на Куманово. Јас сум предлагач на сите акти. Советот е тој кој што ги прифаќа или ги отфрла актите и треба да се вгради во дел на амандманска расправа во самите акти. Зборувам за развојните програми, буџетот на општината и така натаму. Председателот на Советот ќе има мојата, т.е. председателката наша, господја Мургашанска, ќе има мојата целосна подршка во делот на практична примена на посредничката демократија во нашата општина, бидејќи конечната цел на Советот на Општина Куманово, како законодавен дом, е суштествено представување на граѓаните, со идеи, размислувања, потикнување на иницијативи и така натаму. И конечната цел на демократијата во Република Македонија е да суштински преку децентрализација на власта на локално ниво се примени посредничката демократија која што е на сила во нашата држава. Иако поканети на средбата не се појавија поголемиот дел од предходниците на Мургашанска, меѓу кои Виктор Цветковски, Зоран Петрушевски, Александар Арсич и Владо Митевски. Невработени лица регистрирани како активни баратели на работа, изминатиот период посетува обука за сметководители и негуватели на стари и немоќни лица. Тие денеска во Агенцијата за вработување добија сертификати. Сертификати за успешно завршени обуки за сметководители и негователи на стари и немотни лица денеска додели Агенцијата за вработување. Обуката е во рамки на проектот «Подршка за вработување на млади» преку директен грант финансиран од ЕУ преку ИПА фондовите, а реализиран преку АВРМ. Лица кои ги завршија обуките за сметководители, 19 лица, обуки за негователи на стари и немотни лица во домашни услови, 11 лица и обуки за советување и предприемништво. Тука ќе бидат присутни само дел од учесниците, затоа што дел од сертификатите веќе се поделени, а обуката е се уште во тек и се уште трае, значи ќе има и нови сертификати кои што ќе бидат доделени. Лицата пред се треба да се млади лица до 29 годишна возраст, значи ИПА проектите се наменети исклучиво за младите лица до 29 годишна возраст. Треба да се евидентирани како невработени лица, активни баратели на работа, пред објавување на огласите за соодветни обуки. Невработените евидентирани во Центарот за вработување Куманово како активни баратели на работа истакнаа дека се задоволни од стекнатото знаење. Бев присутна на обуката за предприемништво, односно за подршка на вработување на млади, која што се спроведе преку Агенцијата за вработување на Република Македонија. Јас сум презадоволна од обуката, предавачите беа пред се стручни, ни ги пренесоа сите нивни знаења, не се штедеа во тој поглед да ни ги пренесат знаењата и сметам дека оваа обука е доста корисна и дека можеме да ја употребиме во понатамошниот живот или при барање на работа. Најпрво појдов на сметководство, на курс по сметководство, а подоцна е предприемништво. Очекувањата беа многу помалку од колку што добивме на крај, значи беше феноменално, посебно сметководство. И мислам дека за 4 месеци што научивме и на факултет некои работи не ги научивме. И беше прекрасно. И дај Боже во иднина повеќе обуки вакви да има. На ниво на државата во овие обуки беа опфатени 440 лица. Од нив 220 се обучуваа за напредни IT вештини, а 210 посетуваа обуки за дефицитарни занимања. Лекар од клиниката за токсикологија, синоќе околу 19 часот и 30 минути, е прободен со нож на влезот од клиничкиот центар Мајка Тереза, кога требало да дојде на работа. 48-годишниот лекар НЗ од Слупчане Комановско е надвор од животна опасност. Тој е прободен во пределот на грбот со остар предмет од страна на непознато лице. Причината за нападот е лична пресметка. По реагирањето на граѓаните, дека дел од семафорите во градот не функционираат, градоначалникот на Куманово Максим Димитриевски вели дека иако сообраќајната сигнализација е во собственост на општината и ја одржуваат, управувањето на семафорите е во надлежност на сообраќајната полиција. Очекува проблемот да биде надминат. Сообраќајната сигнализација е во собственост на општина Куманово, ние ја одржуваме
Имаме изберено фирми кои што работат на тоа, но со сообраќајната сигнализација управува сообраќајната полиција во градот и тие ја носат конечната одлука кога, која раскрсница ќе се вклучат семафорите, која ќе се исклучат. Секаде кај што гледате на раскрсниците, дека на сообраќајната сигнализација непрекинато трепка жолто светло, тоа значи дека истата сообраќајна сигнализација е во функција. Конкретно имаше еден технички проблем, барем колку сум брифиран од надлежните служби, во делот на раскрсницата Октомвриска револуција и Трета МУП, каде што дојде поради дефект на ЕВН до прекид со снабдување со електрична енергија и веќе е најавено дека до крајот на неделата тој проблем ќе биде надминат. Што се однесува до останатите сообраќајници и раскрсници во градот кај што не е вклучена светлосната сигнализација, веќе оваа сабајле интервениравме преку надлежните служби до Министерство за внатрешни работи и до фирмата која што работи на одржување на системот и верувам дека ќе бидат повторно ставени во употреба, бидејќи се повеќе од необходни. Шест бизнис концепти за социјални предпријатија беа презентирани на завршната ФМТ прес работелница, што се одржа од 6 до 8 месецов. Проектот е кофинансиран од Европската Унија преку програмата за прекогранична соработка ИПА Интерек. Од 6 до 8 ноември годинава се одржа завршната Фемтерпрајс работилница каде беа презентирани бизнис концептите за социјални предпријатија на млади предприемачки од Република Македонија и Бугарија. Работилницата е во рамките на проектот Фемтерпрајс потикнување на создавање на социјални предпријатија преку зајакнување на предприемачкиот потенцијал на младите жени. Проектот има за цел да насрчи создавањето на социјални предпријатија управлявани од жени. Проектот од една страна има за цел создавање на социјални предпријатија во прекуграничниот регион Бугарија и Македонија, а од друга страна има за цел да создаде мрежа на жени предприемачи да се поврзат со ментори инвеститори и да го подмират финансирањето на проектот за создавање на социјални предпријатија. Она што ми остави најголем впечаток кај екипите е страста со која сите зборува за проблемите кои сакаат да помогнат да бидат решени, жарот со кој зборува и ентузијазмот со кој стапија во решавање на тие проблеми. Решенијата кои ги понудија беа навистина на завидно ниво, искрено, ги надмина, и тоа за многу ги надмина моите очекувања, меѓутоа мислам дека фалеше малку опуштеност и фалеше дефинитивно малку знаење во однос на она што зашто и ние сме тука да им дадеме помош како ментори во однос на бизнис знањата, бизнис модерирањето, може би правната рамка. Во овој проект има започнато 6 проектни идеи, информира Сонја Стојановска, проект менеджер на Фемтерпрајс. Проектната активност траеше 5 месеци подготвување, каде што имаме ментори, што стручен тим, кој што соработуваше со проектните тимови, ги оформиме до степен кога што, до кој што можеа да формираат, да направат собствен бизнис план за реализирање на бизнис идејата. Денеска ги слушаме тие 6 бизнис идеи, проектни идеи, беа прекрасни, јас сум презадоволна. Се надевам дека ќе ги потикнеме и другите да размислуваат и да учествуваат во ваквата активност, односно да се приклучат на нашата мрежа Фемтерпрајс. На завршната работилница на која се надпреваруваа 6 екипи со своји проектни идеи, беше прогласен победник, а имаше и други наградени. Многу сум задоволна од ова предприемничка компанија Фемтерпрајс, бидејќи ме потикна да размислувам за тоа што можам да помогнам на општеството со моите идеи и да ги реализирам. Имаше доста добри идеи, сите беа во областа, се однесува за младите во главно. Мислам дека нашата најдобра беше. За мене ова е едно ново искуство и многу ми се допадна што целово искуство можам да го споделам и да бидам уште по-храбра и по-смела за наредните предизвици што ми следат. Според надлежните, секое социјално предпријатие е обврзано целиот или дел од профитот да го реинвестира директно во социјалниот бизнис за негово унапредување или во определена социјална цел, како што се интеграција на маргинализирани групи, центри за деца без родители, за стари лица и слично. Проектот е кофинансиран од Европската Унија преку програмата за прекогранична соработка ИПА Интерек.
Кумановци синоќа во Центарот за култура Трајко Прокопиев има можност да разгледаат 30 дела работени од различни автори кои учествуваа на годинашнава колонија Карпино 2017. Во пресрет на 11. ноември, денот на ослободување на Куманово во Центарот за култура Трајко Прокопиев, синоќа беше отворено 15-тото издание на меѓународната ликовна колонија Карпино 2017. Кумановци има можност да видат околу 30 дела работени во различни техники. Председателот на мултимедијалниот центар Карпино Зоран Павловски истакна дека на овогодинешната колонија учествувале уметници од Македонија, Србија, Бугарија, Романија, Полска и Република Српска, кои оставиле над 40 дела кои ќе останат во колекција на мултимедијалниот центар и општината. Поминавме и многу убави и многу тешки моменти. Поминавме некаде со над 230 до 250 уметника од разните земји на нашата Европа. Оставија некаде над 300 и нешто дела, оставија уште сигурно 150 дела каде сега се поградовите низ Европа, оние што ги подаривме како нашите пријатели, некои остана во колекција на нашите бизнисмени кои многу ни помагаа. Убаво е да се посетиме на некои кои не се век меѓу нас, а така има 5-6, значи кои твореа тука, кои оставија дела, таа колекција веќе на вистина многу вредна. Значи имаме 5-6 кои веќе не се живија, ние имаме нивни слики, тоа е на вистина едно големо богатство. Изложбата ја отвори првиот човек на Куманово, Максим Димитриевски, кој нагласи дека уметниците секоја година создаваат прекрасни дела. На вистина е чест и големо задоволство да се биде начело на еден град, кој што има една ваква традиција. Две исклучително квалитетни колонии, од која што вечерва, заедно со вас, ке имаме можност да погледнеме, барем според мене, околу 30 исклучително убави дела. Една колонија на млади. Тоа е богатството, тоа е културата на нашата општина, на нашиот град, на нас, кумановчаните. Особено е големо задоволството што вечерва сме тука и гледаме дела од меѓународен карактер. Една ликовна колонија која што тргна и се развива од година во година. Изложбата ќе биде отворена за посетителите на редните 10 дена. Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМН на сите свои сограѓани им го честита 11 ноември, денот на ослободувањето на Куманово. На 11 ноември, во далечната 1944 година во Куманово, свечено беа пречекани нашите херои, кои своите животи ги ставија на рацете на татковината, носени од стремежот за слободна татковина, како и од копнежот за националниот идентитет и интегритет. Тие покажа одлучност и храброст и остварија големата и повеќевековна идеја, а тоа е сите ние да живееме во слобода. Затоа, на овој ден да има дадеме почит на сите оние херои кои ги дадоа своите животи за да ние денес живееме слободно. Нивната жртва треба да ни биде аманет нам и на идните генерации, да се сеќаваме на нив и да си ја сочуваме слободата и независноста. Денеска Куманово е слободно и празнува. Нека ние честите вековит овој голем ден за сите нас. Стои во Сообщението на Обштинскиот комитет од ВМРО-ДПМН. Во продолжение, следуваат кратките вести од Македонија. Европската комисија во најновиот есенски економски извештај предвидува дека Македонија годинава ќе ја заврши со економски раст од 1,7%. Во извештајот се вели дека економските движења и инвестициите во првото полугодие се намалиле поради продолжената политичка криза, но како што се наведува со новата влада која дојде во јуни и која најавува дека е посветена на спроведување структурни и фискални реформи и подршка на домашната побарувачка и вработувањата, се очекува интересот на инвеститорите да се врати, а економската активност да зајакне. За наредната година Европската комисија прогнозира раст на македонскиот БДП од 2,7, а во 2019 година од 3,2%. Се предвидува и натамошен раст на вработувањата и намалување за стапката на невработеност до година на 21,4%, а во 2019-та на 21%. Европската комисија има оптимистички прогнози за развојот на македонската економија и очекува на растот на БДП најмногу да влие домашната побарувачка и потрошувачка.
Позитивно влијание ќе има и изголемувањето на минималните плати како и јавните инвестиции. Граѓаните ќе немаат обврска да поднесуваат до управата за јавни приходи годишна даночна пријава за остварени дополнителни приходи. Ова е предвидено со измените и дополнувањата на Законот за персонален данок на доход, кои беа разгледани на вчерашната седница на владата на Република Македонија. Според предлог законот, наместо граѓаните, тоа ќе го прави управата за јавни приходи, а граѓаните ќе треба само да ги потврдат или коригираат информациите во пријавата. Годишна даночна пријава граѓаните ја поднесуваат за остварени дополнителни приходи во годината што изминува, а пријавата се поднесува најдосно до 15 март во тековната година. Обврска за поднесување годишна даночна пријава имаат граѓаните кои покрај платата или пензијата остварили приходи како на пример по основ на закуп или авторски договори. Оваа година за приходи остварени во 2016-та се поднесени околу 400.000 годишни даночни пријави. Министерството за образование и наука за академската 2017-2018 година ќе додели вкупно 2890 стипендии на редовни студенти запишани на додипломски студии од прв циклус на јавните и приватни универзитети и високообразовни установи. Според конкурсот кој МОН го објави денеска, ќе бидат доделени 1500 стипендии за студенти од социјални категории, како и 630 стипендии, од кои 590 за студенти запишани на додипломски студии од прв циклус на јавни универзитети и високообразовни установи и 40 стипендии за студенти запишани на додипломски студии од прв циклус на приватните универзитети и високообразовни установи. За студентите кои постигнале особено висок успех во учењето исто така се предвидени стипендии. За студентите запишани на техничките факултети и медицинските науки кои постигнале просечен успех од првата во тековно запишаната студиска година од најмалку 8,50, а студентите на факултетите од општествените науки и факултети од уметност да имаат постигнато најмалку 9 просечен успех од првата до тековно запишаната студиска година. Студентот кој конкурирал за две или повеќе групи на стипендии и ги исполнил условите за добивање му се доделува стипендијата според приоритет кој ја направил во евидентниот лист. Студентите кои се пријавуваат на конкурсот треба да пополнат електронска пријава поставена на интернет порталот konkursi.mon.gov.mk, почнувајќи од денеска заклучно со 20 ноември 2017 година. Реално е следната година во тек на претседателството на Бугарија со Советот на Европската Унија да биде намалена цената на роамингот со Македонија и другите држави од Западен Балкан, оцени министерот за транспорт, информатички технологии и комуникации Ивајло Московски. Како што објасни, Бугарија има подготвено меморандум со сите држави на Западен Балкан за намалување на цените на роамингот. Тоа се меморандуми на државно, а не на европско ниво, а кои ќе дадат зелено светло операторите да ги намалат цените за разговор, пораки и интернет во роамингот. Времето денеска во Куманово беше облачно, а дуваше западен ветер. Максималната температура изнесуваше 14 степени, а минималната 5. За утре, метеоролозите најавуваат облачно време со дожд, а ќе дува југоисточен ветер. Дневната температура ќе достигне до 11 степени, додека утринската ќе се намали до 6 степени Целзиусови. Со оваа информација го завршуваме ова денешно издание на Дневникот. Благодарам за вниманието и посакувам пријатна вечер.